Разбойничкиот Голф низ Скопје се возел со украдени регистарски таблички од автомобил Рено, собственост на жител на главниот град. Истрагата ова го утврдила по прегледот на видеоснимките на кои се гледал белиот Голф како бега по грабежот на НЛБ во Чаир, тврдат за Телма информирани извори. Кражбата на регистарските таблички била пријавена во МВР. Табличките, но и автомобилот за бегство е целосно изгорен и е најден на километар воздушно расстојание од дограбената банка. Полицијата преку преглед на остатоците ќе утврдува и ќе го вештачи бројот на шасијата на Голфот за да открие дополнителни податоци. Но засега официјално од МВР и од обвинителството нема никакви детали за текот на истрагата. Има напредок. Беа зборовите на висок полицијски функционер кој ни потврди дека подознавањето за грабежот се преземени сите предвидени оперативни мерки како известување на најблиските гранични премини и на сите скопски полицијски тимови на терен. Иако не е познато каде се и кои се разбойниците, НЛБ објави колкав е нивниот плен. Четворицата вооружени и маскирани напаѓачи украле 150.000 евра од експозитурата. Парите се осигурени, па банката ќе добие поголем дел од нив. По сообщението, НЛБ наведува дека сите повредени се на домашно лекување. Двајцата вработени во експозитурата кои беа полесно повредени се пуштани на домашно лекување. Дополнително работникот на обезбедување, кој исто така беше повреден при грабежот, по укажаната лекарска помош е добро и е пуштен на домашно лекување. Банката наведува дека ќе соработува со надлежните истражни органи. Грабежот беше изведен среде ден. Вработените биле удирани, а разбойниците при бегството испукали и предупредувачки куршум. Автомобилот со кој бегале го уништиле со се сите траги. И тој е најден во уличка каде нема камери, од каде лесно се доаѓа до улицата која води кон гробиштата во Бутел и кон Скопската обиколница.